145 лица од Кочани се подложени на самоизолација како мерка за спречување на внесување и ширење на коронавирусот. Според Органот за внатрешни работи Кочани, 30-тина се од населените места, останатите се од градот. Веројатноста нивниот број континуирано да расте е реална. Службите констатирале дека дел од нив не ја почитуваат мерката, за што ќе бидат преземени соодветни мерки. Градоначалникот на општина Кочани Никол Чилиев повика да се почитува мерката на владата со која се забранува собирање во група на повеќе од пет лица во паркови и на други јавни места и површини. Заради тоа Илиев упатува повик до сопствениците на кафематите времено да ги затворат сите апарати поставени на локации низ градот. На тој начин ќе се избегне можноста за собирање луѓе во поголема група. Овој повик се однесува и на малските продавници, кои едновремено се користат и како места за консумирање пијалоци и собиралишта на луѓе. Намалување на можностите за ширење на коронавирусот ќе се постигне и со несобирање на најфреквентните локации во градот, пракса од која дел од жителите на Кочани никако не се одрекуваат. Пред се станува збор за плоштадот и градскиот парк, а забележани се активности од поголем обем и на неколку рекреативни терени во градот. Комуналните служби вршат редовна дезинфекција на јавните површини, а мобилниот сервис за домашна посета и службите за социјална заштита од Кочани постапуваат советодавно кон граѓаните што бараат помош и ги опслужуваат болните, старите и изнемоштените лица за набавка на храна и лекови. Градоначалникот на општина Кочани, Никол Чилиев, повикува до граѓаните сите да се грижат за јавното здравје и да се однесуваат одговорно.